Хуманитарна акција на Сојузот на пчеларски здруженија на Македонија. По повод 7 април, Денот на здравјето, преку локалните пчеларски здруженија во Скопје, Битола, Куманово, Струмица, Прилеп, Охрид, Кочани, Крушево и Македонска Каменица, пчеларите донираа мед и растворен прополис, кој ќе биде наменет за луѓето кои во овој момент се во прва борбена линија, медицинските лица, како и лицата од социјален ризик. Кочанските пчелари од Пчеларското здружение Матица донираа 38 килограми мед. Го дадоа на кризниот штаб на општината, а оттаму ќе се распределува, истакна Благој Митев, претседател на Пчеларското здружение Матица од Кочани. Со овој гест не само што се одбележува Денот на здравјето 7 април, туку пчеларите ја покажуваат својата хуманост, бидејќи ги одгледуваат и најкорисните инсекти, пчелите. Па со овој гест, во време на здравствена криза, предизвикана од коронавирусот, помагаат на социјално загрозени семејства. Инаку, овој 7 април, Денот на здравјето, годинава е целосно посветен на здравствените работници и се одбележува со една единствена порака која гласи: „Ви благодариме што се грижите за нас, но грижете се и за вас, чувајте се.“ Сега здравството и здравствените работници се клучниот столб во државата и тие во моментот носат огромен товар.